21. февруари 2018 година, почитувани гледачи, емитуваме вести. Од Министерството за економија денеска информираат дека се исцрпени средствата за надомест на дел од трошоците за купување на печки на пелети. Во врска со јавниот оглас за надоместување на дел од трошоците за купување печки на пелети во домакинствата за 2018 година, од Министерството за економија информираат дека заклучно со денешниот ден 21 февруари, средствата предвидени во буџетот за 2018 за надомест на оваа мерка се веќе искористени. Ова е првата од мерките предвидени во програмата за промоција на обновливи извори на енергија и поттикнување на енергетска ефикасност во домакинствата за 2018 година со вкупен буџет од 50 милиони денари, за која беа издвоени 14 милиони денари, се вели во соопштението на Министерството за економија. Целта на оваа мерка за надомест на дел од трошоците за купување на печки на пелети, со кои ќе ги заменат старите печки на јаглен, дрва, нафта или мазут, беше да се стимулираат домакинствата за користење на обновливи извори на енергија, за затоплување на своите домови, кои минимално ги загадуваат воздухот и почвата и не влијаат врз климатските промени. Тоа значи на сите оние кои купија печки на пелети по објавување на јавниот повик на 31 јануари годинава и аплицираа со потребните документи, им се овозможи надоместување на дел од трошоците за купување печки на пелети до 50%, но не повеќе од 500 евра во денарска противредност по домакинство за 2018. Принципот по кој се врши доделувањето на надоместокот е прв дојден, прв услужен, а до целосно исцрпување на средствата за оваа намена, после што ќе бидат изготвени решенија за исплата на надоместокот за домакинствата кои ги исполниле условите утврдени со програмата. Листата на баратели кои го остваруваат правото на надомест ќе биде објавена на веб страната на Министерството за економија. Наместо со 16 моторно возило, децата ќе можат да управуваат со навршени 17 години, предвидуваат измените на Законот за безбедност во сообраќајот. Министерството за внатрешни работи соопшти дека се влезени во сила измените во Законот за безбедност во сообраќај со кои деца, како што стои во Законот, со наполнети 17, а не како досега 16 години, ќе се стекнат со право да управуваат моторно возило. Се зголемува старосната граница после која се задолжителни лекарски прегледи на секои 3 години за продолжување на возачката дозвола. Согласно Законот за измени на Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, направените измени се однесуваат на следното. Возачка дозвола се издава со рок на важење од 10 години, а на лицата постари од 70 години со рок на важење до 3 години. Според стариот закон, старосната граница беше со 65 годишна возраст. Исто така, возачката дозвола им се издава со рок на важност до денот на навршување на 70 години. Според стариот закон, старосната граница беше со 65 годишна возраст. На контролен здравствен преглед задолжително подлежи возач кој наполнил 70 години возраст во временски интервали кои не можат да бидат подолги од 3 години. Според стариот закон, старосната граница беше со 65 годишна возраст. Дете може да се стекне со право на оспособување за управување моторно возило од Б категорија доколку има наполнето 17 годишна возраст, наместо 16 години според стариот закон. Со трактор може да управува лице кое треба да има наполнето 17 години, се вели во соопштението од МВР. 8 нови гарсонери за пензионери со ниски примања подготвува Сдруженијето на пензионери Неготино. Сдруженијето на пензионери од Неготино подготвува 8 нови гарсонери за пензионерите со ниски примања. Оврска на оваа категорија пензионери ќе биде за гарсонерите да плаќа символична закупнина. Според председателот Петар Захарчев, Сдруженијето веќе 7 години се трудело да добие соодветен плат за оваа намена, но нивните обиди биле безуспешни, иако често им било ветувано постојано наидување на административни пречки. Излезно решение ни беше да купиме постоечки објект од околу 300 метри квадратни. Сега истиот го пренаменуваме и приспособуваме во гарсонери, со што ќе им излеземе во пресрет на барањата на нашите членови. Станува збор за пензионери со ниски примања кои од различни причини немаат каде да живеат или пак живеат во поширока заедница. Инвестицијата е наша, што значи парите се одвоени од буџетот на Сдруженијето, потенцира Захарчев. Според председателот, гарсонерите веќе се подготвуваат, тие имаат по 30 на метри квадратни и се верува дека во целост ќе ги задоволат потребите на идните станари. Уште една предна
сериозност во целата работа кај лицата со кревко здравје што објектот е во близина на здравствен дом. За оваа намена, побарувањата на пензионерите се големи, но просторот ќе го добијат само оние кои ги исполнуваат критериумите. Гарсониерите ќе се доделуваат преку оглас, а работите на терен се очекува да завршат во март годинава, најавува Захарчев. Пензионери со ниски примања кои плаќаат кирија по симболични цени веќе со години, Сдружението на пензионери Неготино сместува во својата зграда во центарот на градот, каде има 8 гарсониери. Пожарникарите во Неготино и Демир Капија бележат зголемен број на пожари. Значително поголем број на пожари минатата година споредено со предходните во Неготино и Демир Капија има регистрирано Неготинската противпожарна единица. Во 2015 година интервениравме во 85 пожари, следната година во 122, а лани имавме интервенции на 138 пожари. 86 пожари лани се на отворен простор, а 33 на објекти. Во 9 случаи гореа возила, а во 5 контейнери. Имаме и 5 други интервенции, рече командирот на територијалната противпожарна единица Неготино Илија Илиев. Тој нагласува дека минатата година во март и април имало поголем број на пожари отколку во текот на месец август, кога и најкритично за пожари на отворено. 70 пријавени до денеска за учество во февруарскиот поход од Планинарското спортско друштво Орле информираат годинава правилата за изведување на акцијата ќе бидат најстроги. До денеска 70 пријавени бележи Планинарското спортско друштво Орле Кавадарци за учество на 74-тиот поред февруарски поход. Од Орле уште еднаш потенцираа дека поради актуелните случувања во планинарството, поврзани со двајцата млади загинати планинари, годинава акцијата ќе се изведува по најстроги правила и критериуми. Председателот на Кавадаречкото Орле Никола Минчоров за КТВ информира дека за сите пријавени ќе се води евиденција како и секогаш секој од учесниците кој нема да ги почитува насоките на водичот на групата во која се наоѓа, сам по себе ќе одговара за последиците. Минчоров исто така нагласува дека според најавите на метеоролозите, очигледно е дека под зимски услови ќе се одвива февруарскиот поход, па повеќе од јасно според него е дека секој од учесниците кој не е професионален планинар покрај соодветната облека треба во целост да се придржува и до насоките на водичот, како не би дошло до несакани последици. Иако маршрутата по која ќе се пешачи е средно тешка и не најавува некои потешкоти, сепак станува збор за планинарска акција и најважно е правилото на почитување, вели председателот. Според него во недела на 25 февруари ќе се пешачи околу 5 часа, а официалното тргнување за сите учесници од местото викано Мушов гроб во 8:30 часот. Од вкупниот број учесници 30-тина ќе бидат професионални планинари, членови на Орле. Ќе се пешачи преку антената Смрдла, се до одмаралиштето Михајлово, од каде враќањето назад на учесниците ќе биде обезбедено со превоз. Последниот рок за пријавување на сите заинтересирани е утрешниот датум, 22-ри најдоцна до 21 часот во просториите на друштвото. Орле очекува 100-тина учесници, но се надева дека меѓу истите ќе има и слободни граѓани кои од Мушов гроб самоиницијативно ќе се вклучат во акцијата. Но и за ваквите ќе важат строгите планинарски правила. Соодветната опрема, односно облеката за пешачење во зимски услови, ќе биде пресудна за учесниците, бидејќи во 74 години февруарски поход, историјата на Орле покажува неколку годишни времиња во една акција. За викендот метеоролозите најавуваат постудено време и врнежи од снег. Михајлово веќе имаше формирано завидна снежна покривка, но над неа не се штедеа ниту сончевите зраци. Токму затоа организаторите на походот покрај правилата акцентот го ставаат и на опремата, односно облеката. Ситуацијата со Калина и Александар ги заостри критериумите за организација и реализација на акциите. Мора да сме предпазливи и не смееме да си дозволиме пропусти. Се надевам дека пред нас е уште едно убаво искуство во кое ќе одбележиме 74 години од февруарскиот поход, исполнет со многу споделени искуства и спомени кои несомнено овој пат ќе бидат во знак на нашите загинати колеги, особено за Калина, која неретко беше и дел од акциите реализирани заедно со Орле, вели Минчоров.
Денеска се обележува светскиот ден на мајчиниот јазик со перформанс од страна на учениците од Обштинското основно училиште Тоде Хаџитефов. Датумот ќе биде одбележан во градската библиотека Феткин. Во светот денеска се одбележува 21 февруари светскиот ден на мајчиниот јазик, кој УНЕСКО го прогласи на 30-тата сесија на генералната конференција во 1999 година. Во 2000-та година тој е промовиран како ден на лингвистичка и културна разновидност и мултилингвизам. Во светот денес се зборуваат околу 6500 јазици, а на околу половина им се заканува исчезнување. Според статистиката, во последните три века драматично се намалил бројот на јазици, особено на американскиот и австралискиот континент. Околу 200 земји се пред предизвикот да ги зачуваат малите јазици и да се погрижат тие да се употребуваат заедно со светските јазици. Покрај меѓународниот ден на мајчиниот јазик на 26 септември се одбележува и денот на европските јазици. Во 1998 година стапи во сила Европската повелба за заштита на регионалните и малцинските јазици, со која исто така се потенцира лингвистичката разновидност и повеќе јазичноста. Македонскиот јазик треба да биде строен и изразит, да биде вистински белег на македонската нација. Зошто преку литературниот јазик се закрепнува најздраво свеста за припадноста кон нацијата. Македонскиот литературен јазик треба да биде навистина македонски. Во македонскиот литературен јазик треба до најголем степен да се изрази неговата народна основа, речникот на литературниот јазик да се збогатува со зборови од сите наши диалекти, да се изградуваат нови зборови со живи наставки и само колку што е потребно да се усвои и туги зборови. Денешниот датум се одбележува и во градската библиотека Феткин. Таму денес македонски перформанс, подготвен специјално за денот на мајчиниот јазик, презентираат ученици од Обштинското основно училиште Тоде Хаџитефов под менторство на нивниот наставник Марија Трајкова. Од Феткин велат дека на публиката ќе биде презентирано нешто поразлично, настан кој ќе го потенцира значењето на мајчиниот јазик, нашата култура и богата ризница на изразување. Повеќе за овој настан ќе информираме во утрешното издание на Вестите. Спортот, револуционерни идеи за обештетување на фудбалските клубови по направени судски грешки. Судиските грешки во фудбалот се сурова реалност и секојдневие. Судијата кој изгрешил, може би ке го опоменат или казнат со неделегирање на неколку следни надпревари. Но што добива оштетениот клуб? Председателката на фудбалскиот клуб Победа од Прилеп, Ирена Јакимовска, повика на одредени промени за унапредување на фудбалските судии. Јакимовска предложи можеби револуционерни идеи за финансиско обештетување на клубовите кои се оштетени од одреден судија. Таа судиите ги смета и како една од причините за бркање на гледачите од трибините. Во животот не е убаво да наоѓаш оправдање и секогаш пиштолот да го впероваш во некој друг, туку треба да го впериш во себе и да се запрашаш зошто е тоа така. Препорака до раководството на Фудбалската федерација на Македонија е дека треба да се најде систем и начин како да се заштитат клубовите со обештетување за изгубените бодови, како што клубовите плакеат за секој жолт или црвен картон или за жалби, а кај судиите да има одговорност и тежина на нивната задача. Да се биде судија воопшто не е лесно, бидејќи тие треба да имаат и голема и психичка и физичка концентрација и кондиција за да можат да ја следат целата игра. Но за жал, Македонија има недостиг на квалитетни суди и нивниот број се намалува секој ден, а судиската кариера е со ограничен период. Утре можеме да се доведеме во ситуација да увезуваме судии, да ги плакеме поскапо за да ја одржиме нашата лига. А вака, со организирање на еден вид судиска фудбалска академија, може да се инвестира во човековите вредности, да се создаде собствен, млад, едуциран и квалитетен судијски кадар,
Па зошто да не и да извезуваме судии кои на федерацијата би носеле дополнителни приходи и поени, а од друга страна би имале и поквалитетно судење во домашниот фудбал. Судискиот позив е доста и атрактивен, и солидно платен, не те ограничува затоа што можеш да работиш и друга работа. Така да, доколку Фудбалската федерација на Македонија најде модел да го афирмира судискиот позив и да го пренесе знаењето на поискусните и докажани судии и интернационалци на младите, сигурно би се подигнал на повисоко и квалитативно и квантитативно рамниште. Да повториме дека не е едноставно да биде судија затоа што треба голема концентрација, но сепак, на крајот на денот губи клубот. Препорака до Фудбалската федерација е да се најде правилен систем, не во однос на дисциплинската мерка во однос на судијата, кој не донел соодветна правилна одлука, бидејќи таа дисциплинска мерка е само за судијата. Клубот не добива ништо, останува без поени, кој не може да ги врати и со финансиски трошок за ревидирање на истото. Доколку постои систем, каде одговорноста на судијата ќе биде поголема, но само по однос на неговата дисциплинска мерка и самата федерација да има одговорност кон клубот, за кој што комисијата ќе одлучи дека е оштетен по основ на поени и истиот да се обештети финансиски. Времето утре претежно облачно со повремен дош на планините снег, особено предпладне. Ке дува умерен југоисточен ветер, температурата до 10 степен. Емитувавме вести, благодарам за вниманието, имајте секое добро со програмата на вашата КТВ.